Вкупно 66 македонски каратисти се дел од Светската младинска лига, која вчера, денеска и утре се одржува во бугарската престолнина Софија. На 2000 каратисти од вкупно 71 земја во арената Армеец во возрастните категории од 12 до 18 години ќе се борат за квалификации на младинските олимписки игри во аргентинската престолнина Буенос Айрес во септември. Каратистите се групирани во три групи: деца од 12 до 13 години, кадети од 14 до 15 години и млади од 16 до 17 години.